Прволигашот Бреар Струмица ги започна подготовките за новата сезона со првиот собир на тренинг центарот Панде во Струмица. На првиот тренинг се појавија сите фудбалери на кои стратегот Бојан Крулј ќе смета на нив во подготвителниот период, но и за новата сезона. На првиот тренинг се појавија сите фудбалери кои беа во дресот на Брера, освен Руфати, Ристевски и Цветановски, кои кариерите ги продолжуваат во нови средини. Брера им дава можност на младите фудбалери, па така во подготовките на сениорскиот тим се приклучија дури 10 фудбалери од младинските погони, кои со своите квалитети сериозно се наметнуваат кај стручниот штаб, а во следниот период на подготовките ќе се приклучат и новите засилувања. Брера подготовките ќе ги реализира во Струмица, а главната фаза ќе одработи во Банско, Бугарија, каде на бугарско тло ќе се одиграат и четири контролни натпревари против силни противници, а екипата во Банско ќе остане до 10 јули, пошто ќе се врати екипата во Струмица за да се комплетираат летните подготовки за новата сезона. Шефот на стручниот штаб Крулј најави дека во следната натпреварувачка сезона Брера Струмица ќе биде далеку поконкурентен тим кој отворено ги најавува амбициите, а тоа е атак на првите четири позиции на прволигашката табела, а со тоа Брера Струмица да ја обезбеди визата за излез во Европа.